За две децении, над 23.000 жители помалку брои Југоистокот. Според првичните податоци од пописот 2021 година, во 10-те општини во Југоистокот живеат 148.387 жители, што е за 13,43% помалку во споредба со 2001 година, кога статистичарите избројале 171.416 жители. Најголем пад во бројот на население бележи Ново Село, каде што за две децении дури за 40% се намалил бројот на жители. Во 2001 година попишани биле 11.567, додека во 2021 година како резидентно население биле избројани 6972 лица. Потоа следува Конче со 23% помалку жители, Босилово со 19% помалку, Богданци со 15,7%. Најмалку иселени лица има во општина Гевгелија. Таму овој процент изнесува 6%, или ако во 2001 година имало 22.988 жители, во 2021 година нивната бројка изнесува 21.582. Низок процент на иселени има и во Струмица, каде меѓу две децении се иселиле 4681 лице, што е 8,5%. Во Дојран 342 лица се иселиле, со што бројот на резидентно население се намалил за скоро 10% во споредба со претходниот попис. Струмица останува најбројната општина во југоистокот. Според податоците на попис 2021 година, тука живеат 49.995 жители. Втора по големина е општина Радовиш со 24.122 жители и Гевгелија со 21.582 жители. Најмали општини во југоистокот се Конче со 2725 жители и Дојран со 3084 жители.